Голем е процентот на деца кои имаат проблеми со говорот. Познатиот штипски логопед Елена Ташкова, која директно работи со учениците, вели дека има и посериозни состојби кои треба подолготрено да се третираат. Најголемиот дел или 30% се деца кои имаат проблеми со неправилно изговарање на гласови. Иако се присутни, значи и другите развојни нарушувања, дислексија, проблеми со читањето, дискалкулија, проблеми во математички совладување операција, дисграфија, проблеми со пишувањето, сето тоа се теми полиња на работа на логопедот. Ташкова преку практикумот учи месо или лесни песни за развој на говорот и почетното пишување им помага на децата кои има успорен говорен развој. Родителите и наставниците. Универзитетскиот професор Кирил Барбареев пак вели дека во светот особено внимание се дава на гласот на практичарите, а истражувањата на европско ниво покажуваат дека е многу поголем процентот на деца кои имаат проблеми со говорот. Виновник за ваквата состојба е растењето на децата со паметни телефони, таблети и пред телевизор. Се јавува проблемот од заостанат успорен говорен развој. Родителот на почетокот се горди, мислејќи дека еве децата говорат англиски јазик, меѓутоа тоа е една од причините која би истакнала, значи, за тој успорен говорен развој. Проблемите со говорот кај децата се, верувате, страшни. Значи, во моментот 50% од децата во Средна Европа имат проблеми со говорот. Изолацијата за време на пандемијата го зголемил и процентот на деца со пел течење. Ташкова вели дека голем број на родители побарале помош од неа. Истражувањата во Британија покажуваат дека 76% од учениците кои започнале да одат на училиште во 2020 година имале потреба за дополнителна помош при комуникација за разлика од претходните години, додека во наредната учебна година тој број паднал на 25%. Кај училишните деца.